Това е проектът за прифакяне на атмосферски води на улицата Питогули, кой ще е по-голем проект и кой ще ке ги намали проблемите пред се на граѓаните, кои ще живеят на оваа улица, но и на граѓаните, кои ще живеят низводно, кои ще се усекят проблемите, посебно ако ги има по-големи върнежи от дош. Овој проект значи около 5,5 милиони денари, от кои ще общината обезбеди 1 750 000, а остатокот го обезбеди донаторот Милиоконтакт Македонија преку УСАИД, програмата за изработка на обштински стратегии. Покрај овој проект, значи, во самиот стратешки документ имаме, значи, по предлог на граѓаните кои што учествуваа во процесот, ставени голем број на друг проекти кои што ќе се имплементираат, односно ќе имаме можност да ги имплементираме следните 10 години до 2026 година и кои што се надевам искрено дека ќе ги намалат проблемите на граѓаните на Делчево од климатските промени, посебно од поплави.